Редица, гужва, нервозни граѓани кои чекаат да завршат со вадењето лекарско уверение во Штип. Ваква е сликата на терен, бидејќи за еден лекарски преглед идните возачи мора да посетуваат приватна ординација, да чекаат ред, да губат време. Сите останати прегледи се вршат во здравствениот дом Панче Караѓозов. Во претходниот период недостасуваше лекар специјалист, вели новиот директор на клиничката болница Штип Влатко Захариев, и затоа праксата била таква. Но посочува дека во разговори со новиот директор на здравствениот дом Панче Караѓозов се преземаат напори овој проблем во Штип да се реши, со што нема да се губи дополнително време за вадење лекарско уверение. Точно дека на крај има и една специјалност што во моментот се одело во приватна ординација, но тоа е било така бидејќи во здравствениот дом не имаше лекар кој што, лекарот е скоро специјализиран и така со директорот на здравствениот дом сме во преговори, значи од наредниот или понаредниот месец тој преглед што треба да се врши, да се врши во здравствениот дом. Така да тие средства да одат од државно во државно. Ќе има промена, значи нема да се оди во приватна установа, ќе се оди во здравствениот дом. Всушност во истата зграда. Така. Нели, здравствениот дом е зграда кај што ја користат и нашите лекари специјалисти и самите пациенти или баратели на лекарско уверение ќе ги добиваат во истата зграда, нема да имат потреба да одат на друго место. Здравствениот преглед на кандидатите за возачи и возачите се врши по правило во ист ден, согласно правилникот на Министерството за здравство. Прегледот се врши од страна на комисија составена од лекар специјалист по медицина на трудот или специјалист по општа медицина, специјалист по невропсихијатрија или психијатрија и неврологија, специјалист по офталмологија, специјалист по оториноларингологија и психолог. По правило, прегледот започнува кај лекарот специјалист по медицина на трудот или лекар специјалист за општа медицина, а завршува со преглед кај психолог. Ако при здравствениот преглед комисијата од ставот 2 на овој член се посомнева дека кандидатот за возач или возачот боледува од некоја болест која ја нарушува неговата здравствена и психофизичка способност, а со тоа ја загрозува и безбедноста на јавниот сообраќај, кандидатот се упатува на преглед до соодветен лекар специјалист.